Добра ви вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за сите вас да станете добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува над 91 милион 900 илјади денари. А тоа претворено во евро е над 1 милион 494 илјади евра. Сè е подготвено за да започне ова вечерашно лото извлекување. Се разбира, зеленото светло го добиваме од страна на претседателот на комисијата. Добро вечер, дами. Како сте вечерва? Дали сте добро расположени? Добро вечер, Маријана. Одлично расположени и оваа вечер. Подготвени да се погрижиме и оваа вечер за регуларноста на вечерашното 42-ро коло. Ги поздравуваме сите љубители на игрите на среќа Лото и Џокер и на твој знак може да започнеме. Така е. Госпоѓа Билјана, ве оставам заедно со останатите членови да го надгледувате ова вечерашно лото издание. Нормално двете игри на среќа, играта Лото 7 и играта Џокер. А ние започнуваме, како и секогаш така и вечерва, краток џингл, а потоа можеме да ги извлечеме среќните лото броеви. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 42-ро коло по ред е 6 милиони 140 илјади 820 денари. Има одиграно 204 694 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 70 илјади 410 денари, а фондот за седумка над 91 милион 900 илјади денари. Извлекувањето може да започне во секој миг. Топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кој ќе биде првиот лото број, како ќе го започнеме ова најново лото извлекување, саботно коло. Ајде. Првиот број е бројот 5. Заокружете го бројот 5. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Така, започнавме со бројот 5, да видиме кој ќе биде следниот лото број. Следниот извлечен број е бројот 25. Запишете го бројот 25. 5 па 25. Одиме понатаму, на ред е третиот број. Следниот број е бројот 16. Го извлековме бројот 16. 5, 25 и 16. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Ние секако сме во исчекување на четвртиот вечерашен лото број. Погледнете, црвено топче. Ете, дупла радост, двојни суми на добивки. Црвено топче. Ајде, продолжуваме понатаму. Го имаме и следниот број, тоа е бројот 36. Заокружете го бројот 36. Овој број ни донесе 115 четворки. Четворката вечерва носи 600 денари. Го извлековме и следниот број, тоа е бројот 26. Запишете го бројот 26. Многу добивки со четири погодоци, сега за сега неколку петки. На ред е следниот број. Запишете го бројот 30. Го извлековме бројот 30. Овој број ни донесе една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Уште само еден број до крајот. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 10. Да видиме што ни носи овој број. 10. Уште неколку шестки, што вкупно имаме пет шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Седумка вечерва нема, но затоа имаме црвено топче. Ова се среќните броеви, драги мои. 5, 25, 16, црвено топче, 36, 26, 30 и бројот 10. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток црвено топче, па потоа 5, 10, 16, 25, 26, 30 и бројот 36. Можеме да го проследиме веднаш неофицијалниот извештај. Вечерва со шест погодоци имаме пет добивки со вредност од 250.801 денар. Со пет погодоци имаме 205 добивки со вредност од 4078 денари и со четири погодоци имаме 3268 добивки со вредност од 600 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 92.600.000 денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што се најдоа на нашата среќна лото добитничка листа. А вечерва го извлековме црвеното топче, ни донесе двојна радост, дупли суми на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. Е, оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што само кој игра, тој и добива, така што, нели, потребно е да ја предизвикате среќата. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, сакам само да ве потсетам на нашата нова онлайн платформа megawin.mk. Денес на megawin.mk имате одлична можност да освоите до 100 бесплатни вртења ако ја исполните денешната мисија. Затоа кликнете веднаш на megawin.mk и дознајте што Мега ви носи токму оваа сабота. Значи, доколку не сте се регистрирале, можете тоа да го сторите токму во овој миг или по завршувањето на вечерашното лото издание. Значи, кликнете www.megawin.mk, влезете во светот на онлайн игрите на среќа и се разбира, имате можности токму на оваа платформа и за спортско обложување. Е, сега, сакам да ве потсетам и на нашите инстанти. Знаете дека со Инстант лотаријата имате можност да освоите фантастични добивки. Со Инстант Лозо Доме Сладок Доме можете да си освоите стан во Скопје. Сѐ уште немаме добитник на станот. Во прашање се пет стана во Скопје, така што можете да отидете до најблиското продажно место и да го пронајдете својот среќен Инстант Лоз Доме Сладок Доме. Со Инстант Лозо Дијамант можете да освоите 300.000 денари, тоа е главната премија. А со Инстант Лозовите Макси Златна рипка и Остров на скриеното богатство имате шанса да си освоите 1 милион денари. Со Инстант Лозо Урбан Стил знаете дека можете да добиете електричен мотор и со Инстант Лозот Мега Милионер можете да си освоите 10 милиони денари. Тоа се оние главни премии кога се во прашање нашите Инстант Лозови. Се разбира, покрај овие главни премии има и помали парични суми кои што може да ви го разубават денот, така што ете, кликнете, отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија, изберете го својот Инстант Лоз и радувајте се на освоената добивка. А ако сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, тогаш бидете внимателни, затоа што веднаш по краткиот џингл ќе продолжиме со Џокерот, но пред да продолжиме со Џокерот, само би сакала да ве потсетам и на утрешната емисија Седмо небо. Видете со кого сѐ ќе имаме прилика да се дружиме во рамки на утрешното издание. Како ме галиш, како ме палиш, ме љубиш, не се сапираш, ме возбудуваш. Утре вечер, не го пропуштајте вториот дел од разговорот со нашите гости Силви и Влатко Плевнеш, поточно Силви Бенд, и Џина Папас Џокси. Панично те сакам, панично те сакам. Бидете со нас во 21 часот на Канал 5 телевизија. Седмо небо на Државна лотарија. Стигнавме до втората игра Џокер, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 706.470 денари. Фондот на добивки е 353.235 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 3.140.000 денари. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме какви сѐ добивки ќе имаме вечерва во рамки на ова наше Џокер извлекување. Сите броеви одеднаш ги извлекуваме, тоа добро го знаете, доколку сте редовен, нели, џокер играч. И веќе ја имаме среќната џокер комбинација. Првиот број е бројот 6. Вториот број е бројот 9. Третиот број е бројот 1. Продолжуваме со четвртиот број, тоа е бројот 9. Претпоследниот број е бројот 1. И последниот број на џокерот е бројот 8. Ова е комбинацијата. 691 918. 691 918. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај од ова наше џокер извлекување, па да видиме како тука стоиме со среќата. Со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 9392 денари. Со три погодоци имаме 47 добивки со вредност од 999 денари. Со два погодока имаме 444 добивки со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 3948 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 3 190 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Секоја среда и сабота сме со вас на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Имајте убава вечер, драги мои, и се гледаме идниот пат во стандардните термини. Чао, чао!